Изводите на родени, умрени и винчани да се издаваат без графа за националност додека не се донесе конечната одлука, пресече Уставниот суд. Техничкиот пропуст на министерот Лога, кој го пречекорил уставниот рок од 7 дена за објавување во Службен весник, беше доволен аргумент мнозинството уставни судии да продолжат да испитуваат уставноста на упатството. Дали воопшто треба да стои националност во изводите, уставен ќе каже кога детално ќе биде разработена иницијативата. Одлучено е да се донесе и така наречена времена мерка, односно решение со која се запира извршувањето на образците кои веќе се во примена, конкретно само на изводите од матичната книга за родените, со оглед дека останатите образци се со одложена примена од 1. јануари 2024 година. Кај имаше различни размислувања, меѓутоа на крај сепак е најважно мнозинството. Со оглед дека имаше 5 гласа, она што е клучно е дека Уставниот суд поведува постапка. Лога признава дека датумот бил надминат, но бидејќи се работи за техничка грешка, најави дека правда спрема ново упатство кое ќе стапи во сила во предвидениот рок. За министерот, со ова Уставниот суд ја отвара Пандорината кутија, бидејќи според Лога, во десетици случаи досега не бил испочитуван Уставниот рок за објава во Службен весник. Не треба да се купува време од страна на Уставен суд со времена мерка. Јас ја почитувам нивната одлука и најавувам дека ќе има значи нов целосен прецизен текст на опасството кој ќе биде пуштен деновиве за објавување, така да и времето мерка на Уставен суд ќе е понатаму како беспредметно. Дека на графата за националност не е место во изводите посочија повеќе правници и универзитетски професори. Според екс-министерката Дескоска, новото упатство треба да се поништи со образложение дека сензитивните податоци за етничка припадност, религија, политичка припадност, сексуална ориентација не смеа да се најдат во документ, туку само во матичната книга. Дескоска се повика и на повеќе меѓународни документи за заштита на податоците кои се на сила и во Македонија. Упатството на Лога, со која сакаше да поентира ка албанското гласачко тело, на голема врата беше пречекан од бугарските невладени организации да вршат пропаганда во Македонија, со објаснување дека ако во изводите на родени, граѓаните се изјаснат како бугари, лесно ќе добијат и бугарски пасош.